Сега ќе ви раскажам една приказна што не ја знаете. А тоа е како Биби и Боби станаа другари. Јеј! Да, тоа сум јас, Боби Худ, разбојникот од шумата. Тогаш Боби беше помал и беше многу палав и своеглав. Не слушаше никого и си тераше по свое. Кога Биби го сретна, тој трчаше низ шумата, се вовираше во грмушките, се качуваше високо на најтенките гранки од дрвјата, скршнуваше од шумската патека и правеше врева, па ги плашеше и птиците и животните. Биби, Боби и кукичката од чоколада.